Чехновски. Драги слушатели, овде е вашиот омилен водител. Оваа емисија е посветена на топ 10 листата на вицови за оваа недела. Во емисијата Добар виц, добро смеење. Па ајде да започнеме со запознавање на вицовите. На топ 10 листата. На прво место, лабораторија, по второ сонце, трето донатор, четврта камера, пета Дейвид Гуета, шест духови, седум Зденка, осум слика на Чак Норис, девет поминување и десето четврти ден. И, еве, да започнеме со првиот виц, кој е наречен Лабораторија. Што прави Чак Норис во лабораторија? Тепа вируси. Зошто Чак Норис никогаш не гори од сонце? Па кај се видел дека чели гори? Ова беше вториот виц. И третиот виц, донатор. Чак Норис е најголемиот донатор на крв, но никогаш не ја донирал својата. Одиме со седмо, наречено Зденка. Чак Норис може да свири гитара со Зденка. Сликата на Чак. Луѓето ставаат слика од Чак Норис во подрумот за да нема глувци. Многу опасно. Одиме со девето. Тоа се вика поминување. Кога Чак Норис поминува низ улица, колите гледаат лево, десно, а не Чак. И одиме со десето и последно за оваа емисија, а тоа се нарекува четврти ден. Господ првиот ден го создал светот, вториот ден ја создал светлината, третиот ден. Третиот ден Чак Норис. А четвртиот ден веќе јадел чуплик. Тоа е се, одиме со кратки реклами, ве поздравуваме за добар ден и потоа одиме со песни од ваша душа. И сега одиме со четвртото. Чак Норис има видео од создавање на првата камера. Еве, одиме со петтото. Давид Гета. Чак Норис отишол на концерт на Дейвид Гета. Се качил на бината, му врзал два-три шамари и му рекол: "The world is mine." Ова се кратки реклами. И одиме со шестиот кој се нарекува Духови. Зошто во на Чак Норис куќата не влегуваат духови? Бидејќи не сакаат да умрат по втор пат.